Најнапред, во мое лично име и во име на Обштинската организација на СДС Макавадарци, би сакала на сите наши сограѓани и пријатели од муслиманска вероисповед да им го честитам денешниот празник Курбан Байрам со желба за многу здравје, многу среќа и благосостојба. Почитувани, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија останува посветена на интересите на граѓаните и секогаш носи решенија кои што имаат за цел зголемување и унапредување на животниот стандард. Како дел од парламентарното мнозинство, би сакала да ви информирам дека само пред неколку дена ги усвоивме измените и дополнувањата на Законот за додадена вредност, со што данокот на додадена вредност на електричната енергија се намали од 18% на 5%. И покрај сите обиди и блокади од страна на опозицијата, сепак успеавме да ги донесеме овие измени, кои што ќе спречат поскапување на електричната енергија за домаќинствата. Успеавме и да ги заштитиме домашните буџети од зголемување на цената на струјата. За разлика од ова, за време на 11-годишното владење од ВМРО-ДПМНЕ, кога директор на ЕСМ и советник за енергетика на Груевски беше лично Христијан Мицковски, цената за струјата поскапе за 100%. И не само што се покачи цената на струјата, во тоа време беше укината ефтината тарифа. Со тоа, директно се удри врз џебот на граѓаните, а државата се направи зависна од увоз на струја. Но, за нас, зборот е збор. Заради тоа, со самото доаѓање на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија на власт, веднаш се врати ефтината тарифа. Покрај тоа, во регионот и во Европа имаме меѓу најниските цени на електрична енергија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија продолжува да работи чесно и одговорно и единствено во интерес на граѓаните на Република Северна Македонија. Email.